1700 фотографии, 12 карти, над 350 места за посета во Македонија и информации за над 300 туристичко-угостителски објекти се сместени на околу 600 страници во публикацијата „Македонски туристички бисер“. Илустрираната енциклопедија ја опфаќа целата културна и историска вредност на земјава, каде вклучена е архитектурата, природните убавини, културното наследство, традицијата, фолклорот и уметноста. Во ова издание опфатени се 34 градови, 19 други населени места, осум плоштади и чаршии, седум саат кули, шест мостови, 35 споменици, 20 музеи, 10 спомен куќи и галерии, 31 црква, 32 манастири, пет џамии, шест објекти на исламската архитектура, 15 археолошки локалитети, 15 планини и врвови, седум извори и реки, три национални паркови, три природни езера, еден остров, Голем град во Преспа, осум вештачки езера, четири бањи, три пештери, девет експонати и сувенири и 39 културни манифестации, меѓутоа кои се одржуваат само на традиционална основа. Посебно поглавје е посветено и на градот Скопје, претставено преку последните архитектонски дела кои го сменија профилот на градот, како скулптурата „Воин на коњ“, Триумфалната капија, спомениците и барокните градби. Монографијата „Македонија туристички бисер“ аргументирано ја потврдува вистината дека Република Македонија е земја на легенди и преданија, земја музеи, земја на цркви и манастири, фреско живописи, икони, иконостаси, стара архитектура и многу други движни и недвижни добра од различен вид и период на настанување. Автори на монографијата се Благоја Марковски, Ратомир Гроздановски, Тодор Чепреганов, Дејан Николовски, како и фотографот Анте Јосифовски. Монографијата е дел од годишната програма на Министерството за култура. Издадена е на македонски и англиски јазик, а може да се најде во музеите, сувенирниците и во некои книжарници.